добри луѓе, односно среќен ви ден, среќни луѓе. Екипата на Алфа телевизија на Државна лотарија на Македонија денес се наоѓа во Струмица. Во сончевата Струмица. Да, знаете веќе дека Струмица важи за град со најмногу сончеви денови во годината. Сега останува уште да видиме кого најмногу ќе го огрее сонцето токму денес овде на ова место, а ова место е најстрогиот центар на Струмица, всушност се наоѓаме на булеварот Маршал Тито и нормално дека во ова централно место има и продажно место на Државна лотарија на Македонија. Што значи, сите услови се исполнети. Убав сончев ден, нашата екипа е овде во Струмица, веднаш до продажното место, ни останува уште само да најдеме нов среќен добитник. И гледаме една дама. Добар ден, среќен ден, убав ден. Дали би сакале да си испробате среќата? Што е тоа? Грепки, да гребеме грепки? Не, благодарам. Не сакате да гребете грепки, штета. Добро, не сакаше првата госпоѓа, но сигурна сум дека ќе најдеме други случајни минувачи. Еве, одиме наваму. Добар ден, среќен ден, убав ден, како сте? Добро. Добро, дали сакате да си испробате среќата? Сакаме. Сакате. Ајде се запознаеме прво, јас сум Иска. Јас сум Снежана. Снежана, Снеже, Снеки, кој знае уште какви се претели има, така? Искра, искра, ама искра, запалена искра. Дали сте добра? Да, супер. Да. Дали честопати знаете да си испробате среќата? Гребејќи грепка, да, или плаќајќи. Еве, јас сега земав грепка. Сега земавте, од каде? Да, тука. Од Кречеви, така? Е, па таму одиме. Па да, таму одиме. Да, да, да. Добро, сега ќе добиете од нас. Важи, нема Сега не треба ништо да вложите. Дај Боже да нешто да ни се падне, па и Искра да дојде кај моето село. А, ако е тоа село, да го Просеникова. Да го поздравиме. Ајде тогаш, Снежана, си појдеме ние навамо. Ајде. Значи сега само што сте си зеле вие грепка. Да, да, само што земав, да, да. Која грепка ја земавте, која ви е омилена? Титаниум. Титаниум. Рипките и кани. Ама не земавте милионер, така? Не, не. Мислам дека милионер ќе Дај Боже да ми се падне нешто. Дај Боже, Ајде, впрочем, ќе провериме уште еднаш. Ајде. Ајде, добар ден. Не знам дали се знаете, ова е Снежана, ова е Лијана. Сега, да. Да. Само што земав грепките. Да. И кога доаѓате во Струмица, од вашето село, дали е ова тоа место каде што секогаш купувате? Да, да, ние се лажиме по колите што се тука и тука идеме да си земеме грепки. А, така. Е, сега, Да ве надополнам, тоа е и најсреќно место во Струмица. Дај Боже, да, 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 дај Боже. Па на свадбата се погоди кола у сарај. Аха. За свадбите зимат место бомбонјера, да, тоа многу убав подарок ми е мене, да ви кажам право. И да, и наместо цвеќиња кои што и онака ќе овенат кутрите. Дај Боже да ми се падне нешто па да бидам милионерка. Не земјоделка. Одлично. Дали многу често овде, да речеме, во Струмица го практикуваат тоа токму за свадби? Па точно и тука се, да, да, да. Место благо ти пишат купи грепки. И тука идат си купуваат грепки. Да. Супер. Честа практика е и се добиват. Да, да, да. Само уште нешто да ве прашам, Лилјана, бидејќи рековте дека е ова среќно место. Ајде во бројки малку така, што значи тоа, што се има паднато овде? Епа вака е, се има паднато кола. Хундај. Се има паднато на новата грепка Калинка 700.000, главната премија. Да, да, да. Да, на грепката Бинго 600.000. Аха, е, па навистина среќно место. Главните премии. Да, да, главните овде. Плюс 100.000, 50.000, такви има, почести добива. Одлично. И затоа велам дека е навистина среќно место. Е, па ајде да видиме колку ова среќно место ќе ја донесе денес среќа на Снежана. Да. Милионер, така? Не, не ја излажав претходно? Не ја излажав, милионер грепка. Дај Боже, дај Боже, дај Боже. Ајде. Да си одберете една. Да, остави си ги, да. Ето. Дали имаме гребалче некој на располагање? Железна паричка. Железна паричка. Ви благодарам, ќе ви ја вратиме паричката. Ајде ваму на сонце, така? Ајде на сонце. Посреќно е. Јас само ќе ви ги земам вашите работи да не ни се загубат некаде. Дај, паричникот да не го оставиме. Ајде, Снежана, со среќа, не брзаме, инаку Не, не, не. Полека, како сакате, по кој редослед гребете си ги. Дали имате гребено милионер до сега? Да, да. Да, значи знаете, три исти полиња значат добивка, така? Дај Боже. Е, сега ќе видиме. И така се на телевизија Зборлеста, и исто и тука. Ама и вие Струмичани не сте, за жалење. Не сум Струмичанка, јас сум селянка. Па горе-долу на Балканов сите сме, да, не се правиме многу граѓани, нели? Точно, точно. Во случај на милион, Така, еве да речеме имаме милион осум пати, во случај на 10 милиони. Да. Рековте ќе бидете милионерка, нема да бидете веќе земјоделка, така? Дај Боже. Боже. Прво, Снежана, што би направиле со парите? Со парите? Ќе го носам маж ми каде сака. Да. А кај би сакал тој? На некој натпревар по По голубите. По голубите. Да. Значи во некој природонаучен музеј во светов. Добро. Ајде да видиме. Скоро нема ништо. Да. Нема ништо. Да. Не. Не, не, Имаме не. два мега милионери и еден милионер. Ајде да видиме, сепак не, да, мега е. Мега е, мега милионер. Еве да види и камерава наша, два мега, еден обичен милионер, но затоа ни е тука Лилјана, таа да ни провери на компјутер. Да. Ама без грижи, значи овде има уште нешто. Да, да. Дај Боже да видиме, дај Боже, дај Боже. Ние вака не видовме ништо, но може би и се лажеме, па компјутерот ќе каже нешто друго, точно, да. Ќе видиме. Не очајуваме, така? Не, таман работа. Така е. Одиме напред. Така е. Ништо не изгубивме, впрочем. Без добивка е. Без добивка е. Среќа нареден пат. Да, да. И тоа многу повеќе среќа ќе има нареден пат, односно седум пати повеќе среќа, бидејќи добивате седум грепки од Урбан Стил, да. Значи, пак си добијах нешто. Пак, ова си се лично ваши, ќе си ги испакуваме, ќе си ги однесеме дома заедно со сопругот, ќе си гребете и се надевам дека овој пат ќе бидат добитни. Дај Боже. Една доволна да добитна, така? Така, не бараме сите. Да, да, и у Новчин, и таму имам три. Дај Боже. Да, ете, што убава занимација ќе си имате. Снежана, многу ми беше мило што И мене ми беше мило за да се упознам со Искра. Здраво, Искра. Добар ден. Добро, ви благодарам. Се најубаво ви посакувам, Исто и јас. Снежана, среќно гребење. Да. И се гледаме веројатно повторно во некоја друга прилика. Дај Боже да ни се падне. Дај Боже, да. А ние се враќаме сега во студио и ве очекувам вас со вашите јавувања.